Ученици, професори, вработени во општинската администрација, членови на велосипедски клубови и граѓани на Кочани, денеска се вклучија во одбележувањето на 22 септември, меѓународниот ден без автомобили, возејќи ја велосипедската тура по патеките на Оризот. По повод Европскиот ден на мобилност и денот без автомобили, општина Кочани се вклучува во акцијата која обележуваме денес. Со, како што гледат и сами може да се забележи, со голем број на учесници кои се одзваа на нашиот повик. Со ова сакам да им се заблагодарам на сето тоа и да им посакам убаво возење и почитување на сообраќајните правила и сообраќајната култура. Се надеваме дека се ќе помине во најдобро ред. Повеќе од 50 велосипедисти по пладне возедоа учество и возеа на релација Кочани, Грдовци, Мојанци, Горни, Подлог, Кочани. Подршка на одбележувањето на меѓународниот ден без автомобили дадоа од Ротари клубот Кочани Виница, кој за учесниците на велосипедската тура обезбедија рефлектирачки елеци, со што го свртуваат вниманието кон зголемена заштита и безбедност на велосипедистите во сообраќајот. Традиционално ние секој година се вклучуваме на некој начин во подршка на овој ден, така и оваа година во соработка со општината се договоривме да бидеме дел од овој настан. И одлучивме дека треба да ја покренеме малку повисоко свеста за безбедноста во сообраќајот, на начин што на сите учесници ќе доделиме рефлектирачки флуоресцентни елечиња, кои учесниците треба да ги носат не само на оваа трка, него секогаш кога учествуваат во сообраќајот со велосипедите, на тој начин се повидливи и побезбедни. Со овај настан општина Кочани се вклучува во одбележувањето на Европската недела на мобилност и го потикнува користењето на превозни средства, што не ја загадуваат животната средина.